Благодарам. Почитуван колега Сали Мурати, вие овдека сте пратеник, не сте уставен судија па да толкувате уставност и применливост, неприменливост на закони. Ниту па можете како пратеник да ми ускратите на мене право како пратеник да поднесам автентично толкување на член од закон за кој што сметам дека има нееднаква примена. Меѓутоа, вие како пратеник сте требале и како посебно член на Законодавна правна комисија да го видите заклучокот на Законодавна правната комисија, каде што вели дека автентичното толкување се отфрла и нема потреба од автентично толкување. Како пратеник сте имале обврска и сте требале да го прочитате мислењето на владата, која исто така вели дека ова автентично толкување е неоправдано и треба да се отфрли, и тогаш доколку си ја завршите вашата обврска како пратеник, немаше да ја слушаме оваа ваша дискусија, затоа што и владата и Законодавно правна комисија постапила токму онака како што вие овдека говоревте. Затоа ќе ве замолам уште еднаш, не изигравајте овдека судија, туку почитувајте ги правата на сите пратеници кои што имаат право согласно деловник да поднесат автентично толкување. А обврска на владата е да даде мислење, обврска на Законодавно правната комисија е да оцени потребата од тоа автентично толкување. Благодарам.